На влезот од Битолскиот парк ќе ве пречекаат два поголеми и два помали столбови кои одскокнуваат од околното урбанистичко уредување. Заради фактот што се прилично стари, од пред неколку години, обоени големите во зелена боја, а малите се шарени. Ако им се приближите, ќе забележите поставен надпис на еврејско писмо. Во потрагата од каде потекнуваа, дојдовме до информации дека столбовите тука биле поставени во 1946 година, кога градот Битола го уредувал паркот после војната, по пример на парковите во поголемите југословенски градови. Столбовите што стојат за нас, тие се од синагогата Португал. Во Битола постоеле две еврејски заедници. Португал и Арагон. Овие столбови се од Португал. Таа синагога веќе била разрушена и веќе падната била. Постоеле само овие столбови. Според кажувањето на професорот, дислоцирањето на столбовите било со цел да се зачуваат од урнатините кои останале после војната. Но столбовите не биле бојадисани. Овој потек е направен пред само неколку години од комунална фирма со што се девалоризира нивната историска вредност. Дали овие објекти подлежат на заштита од надлежните институции? Според лични сознанија, да, знам дека постојат такви објекти или столбови кои што се наоѓаат во детскиот парк во Битола, меѓутоа тие немаат според нас евидентиран или регистриран третман или соодветен третман на регистрирани културни добра. Битола представува еден од најзначајните културни комплекси во нашата држава, чиј што режим на заштита е регистриран покрај со основните закони за културно наследство, со еден посебен закон за заштита на централното градско јадро, кој генерално ги диктира условите и активностите кои што може да бидат превземени во таа заштитена зона. Кој носи одлуки, кои објекти ќе бидат под заштита, а кои не? Во принцип и за движните и за недвижните материјални добра, па дури и за нематериалното културно наследство, постојат соодветни елаборати за валоризација и ревалоризација кои што се изработуваат од страна на стручни лица. Според моите сознанија немаме таква интервенција, условно да кажам. Според територијата што ја покрива Битолскиот завод и музеј, Пелагонија, Демирхисар, дури и Преспа, исклучително е мал бројот на вработени лица, особено стручните, а свесноста на населението за културното наследство е многу ниска. Во последните не само години, туку и децении постои една според мене негативна тенденција да ние многу полесно ги прифаќаме тие надворешни влијанија отколку да се гордееме со она што го имаме. Секако вина може би носат институциите, меѓутоа и сите лично и индивидуално од нас, бидејќи ние не успеваме на некој начин да ги наметниме вредностите и да им укажеме на младите генерации што е тоа што всушност представува културно наследство, кои се вредностите и како тие вредности се одраз на нешто што е фактички слика на самите нас. На очиглед на јавноста со децении, а грижата за нив очигледно изостана. Зареагирај, а не игнорирај, од Битола Љубица Ангелкова.